Денеска православната црква ги празнува преносот на моштите на светиот Климент Охридски, светиот Евдоким, како и богородичните поклади кои се последниот ден пред почетокот на богородичниот пост. Пренесувањето на моштите на светиот Климент Охридски. Бил ученик на светиот Методий и светиот Кирил. По смртта на светиот Методий, Климент под притисок на германците од Моравија тргнал на југ. Со Гораст, Наум, Сава и Ангеларий, заедно наречени петочисленици, го поминал Дунав, поседел како гостин при царот Борис Михаил и потоа дошол во Охридскиот крај. Прво основал манастир во Белица, кај што му било и првото епископско седиште. Подоцна се преселил во Охрид и оттаму развил голема архипастирска и просветителска дејност за целата поблиска и подалечна околина. Во Охрид светиот Климент му подигнал црква на светиот Пантелејмон. Имал голем број ученици кои што ги препишувале книгите со словенски букви за словенскиот народ. При таа дејност особено му помагал светиот Наум. Вршел чуда и за време на земниот живот, а неговите мошти до ден денешен пројавуваат исцелителна сила. По големиот труд и верната служба на Бога се упокоил мирно во Охрид во 916 година. Неговите чудотворни мошти почиваат во некогашниот храм на Пресвета Богородица, кој што подоцна е наречен по светиот Климент. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, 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 Господи, помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј.
Светиот Евдоким, роден во Кападокија од благочестиви родители, Василий и Евдокија. Во времето на царот Теофил, Евдоким бил млад офицер во војската, но и како војник тој го вложувал целиот труд да живее по заповедите на Евангелието. Својата чистота ја чувал непорочно и избегнувал да зборува со било која жена, освен со својата мајка. Бил милосрден кон бедните, грижлив во читањето на свештените книги и уште погрижлив во молитвите кон Бога. Избегнувал суетни забави и празнословие. Сред метежот и суетата светска бил како крин среде трње и како злато среде оган. Поради неговите необични добродетели, царот го поставил за војвода Кападокиски. На таа висока положба Евдоким се трудел да биде праведен пред Бога и да биде праведен пред луѓето. Но по Божјата промисла умрел рано, во својата 33 година. Неговите мошти се покажале целебни. Еден полуден човек се допрел до неговиот гроб и оздравел. Така и еднофатено дете станало и оздравело. После 18 месеци неговата мајка го отворила сандакот и го нашла неговото тело како живо, без никаков знак на гниење. И прекрасен мирис се кревал од телото на светителот. Подоцна моштите му биле пренесени во Цариград и биле погребани во неговата црква, Пресвета Богородица, која ја изградиле родителите на праведниот Евдоким. Достойно ест Јаково истину, блажити тја Богородицу, присно блаженују и пренепорочнују и Матер Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога слова рошую, суштую Богородицу, тја Tebe